Vuelvo a usted, le no morí, costos cobutice. Sai mi, donna mene, y hasta la gota vora. Será que le no morí, era da mi fomini. Sevda, sevda moya, sevda da mi izlezi. Ги поздравувам од душа и од срце. Да се видите, да, благодарам. Е, чекай да го видам овој мисли. Честа и многу голема ќе ни биди секоја година да ми... Сакаш и ја вам почестина и друга. Да ми дојдите, ова црква што се може, колку да можете да помогнете. Јести една црква што многу ветва и не, зашто нема ни пат, нема ни вода, јести гревот ова црква во Богородица и една во Преспа да не се служи, да не се прави што треба. Молба ви правиме, све најубо и све посебно да биде зона црква. Напомна. Да се ни живи здраве. Софија, Шкамби, да сам жена во село Шкамби Преспа. И сам одговорна на црква. Има 15 години. Црквата е направена на 1919. Организимо јасте оден стар дедо на маж. Напре организимо ајде во Грција за причесна на кај на камена. А? Да, да. Ој доа тамо не и прибре и тој клате и инат. Напре организимо село и ја напреца. И од тога едно време ко се расипа партијата, а превзедо за магазин. Арно ма превзеде во друга, така? И сјако ше будиш, услужам со тоа ше може, и тоа му веле на Монди. Какво ја му ја организимо во селото, кога тоа сум кути луди, ајде кога тоа сум десе не може појќе. Будиш како го организимо ја ме напрено,
платваме свирки, събериме тука по село. И шо да речи, и благодарни сме от народа, шо събери и демек разбера, шо са правя на феста таква. И гриете от сите села, на респектор. Бато не ни чини, ама тие го газе и гриете. Вода нема, ама да муршова работа, са вързват монди. Всяки речи, че сме 8 фамели, ама и 8, и 8 не се преко све люди. И така, шо да рече още друго, самачиме, дариваме по 5 лиги, по 6 лиги. Ова напрошо е напрена, ка се викаш? Тихо. А? Тихо. Никога. Ова организим и ова напрошо е напрена в църквата. Ја од овие шо гриете така по фестите. Друга помощ немаме ни од митрополија, ни од нищо. Попојте гриете тук и са тя пари. Арна манија на ширата наша ова е да тера църквата. Дойде од Тиран и ти е така сликаја и опита кога е напрена. И од кога ја организимо, демек вивимо на църквата. И ние му казвам и ти е така инчизира, каде ше шовеш. И рече, организимо во сусето, шо ести попусија мала, ама организимо ести ја. И вистина јакест, али не? Да. А? Шо да рече друго? Имаме тотал од Македонија. Тотал Олани имаше разни любовни нешта. Водинава нема, само драми не полиме, крајите нешто, вечно нешто да полиме за парија, да зборва, да полиме пет. Нешта любовни, кој имаше лани, сабијаше три чифтој, ше сабија тие за да паметна шта ја, има верката ше беше мната, ше сабија тие, ше та не са да шум побегна од брако, шпано, од Балкано. Ма нешто убе да видиме, за Македонија многу сме благодарни од тебе и шо зборна, мапите твој нас ни влягува во срцето, шлија сме чисти македонци, ама па нешто да има за ово село. Ни е мило, ни е драго да дојме по фестите, ама нема вода, јам пиши и пат. Ами да има вода, јако ја тарата му рече за вода, гревота се. Гревота без вода, ак тебе се пие, дека се напиеш. Вино зима, да ти смиеш. Сад праме со маргарина, да се бидоните. Јас не живеам тука, Корча живеам, а сој до шот. Од мака што немаш ја вода да се напија и да издржам стоката и сојто. Ама па ми е мило да гријатам по фестите. Благодарни многу и твоите лафи многу на благодарија и да видиш весели и на помош да ни е денот за многу години. Ко да има некој проблем, цјер ја не сагара. Ко да има за, тако за води, о, злате мир, гласај за мене, гласај за мене. А зема водата и бега, толку за цјер ја сабраја. Е гревота, клај рака на срцето, преклај рака на срцето. Поможи му цјер. Како што направи? На кој да се плачиме? Видва ме човек, вели ми сите, ќе поможе. Никој не му прави печатки. Ако ги стават пумпите за вода, ќе може ви да ги чувате, да не ги купнат? Пумпите за вода ли? Ако на раз проедрото са дави, со партија социалисте, со партија демократија, Италија, видва. Па тој се партија социалисте, ете нека супни. Тој е на пумпа, не е нека пумпа видела. Нокеска сонував еден сон. Пред мене стоеше еден човек, македонец, кој ме молеше и ми велеше, дојди, дојди во Македонија и помогни ни. По тоа видение, вели апостол Павле, ние веднаш тргнавме за Македонија, зашто разбравме дека Господ не повикал таму да го шириме светот за Евангелие. Во градот Тиатир, една богобојазлива жена по име Лидија го прими христијанството. Слава ти, Татко Небесен, што толку си ги возлюбил македонците, што си не запишал во Божиот катастер, Бог што составил човек да не разделува, а ти си запишал македонец, македонски цркви, зашто е пишано во Светото Писмо за благодата Божја дадена на црквите македонски. И никој не може да избрише тоа што запишал самиот Бог.
Македонецот е единствен народ, запишам во светото писмо кој го повикал Бог да дојде да им помогне. И Бог дојде во Македонија и ни помогна, и ние и денес ја шириме цивилизација, песни, ора, ја шириме Божијата љубов и не научи да простуваме, зашто е пишано, простете и ќе ви биде простено. Ако некој те удри по едниот образ, заврти му го и другиот. Ако некој се суди со тебе за да ти ја земе кошулата, дај му ја и горната облека. Ако некој те натера да одиш со него една милја, ти оди две. На оној што бара од тебе, дај му и не го одбива оној што ти сака нешто назад. Зашто Бог вели, ќе дојдам при вас, откако пропатувам по Македонија, оти ќе минам из Македонија. Пишано е, не судете, за да не бидете судени. Оти со каков суд судите, со таков ќе бидете судени. Со каква мерка мерите, со таква ќе ви се мери. Брате, зошто ја гледаш раската во окото на брата си, а гредата во своето око не ја чувствуваш? Или како ќе кажеш, брате, чекај да ти ја извадам раската од окото, а пак ете во твоето око има греда. Лицемере, извади ја првиот раската од твоето око, па тогаш ќе видиш како да ја извадиш раската од окото на брата си. Сакајте и ќе ви се даде. Парајте и ќе најдете. Шукајте и ќе ви се отвори. Зашто секој што сака добива и кој бара наоѓа и на оној што чука ќе му се отвори. Браќа, има ли меѓу вас човек кој ако му побара неговиот син леб да му даде камен? Има или нема? Затоа сме македонците, затоа не повикал Бог да ја покажеме Божијата љубов. И кога не маваат, ние простуваме. Не тепале, не убивале, не поништувале. И денеска не сакаат да не примат во европскиот катастар. Но Бог не запишал. Слава ти, Татко Небесен. Бог запишал македонците. Не може никој да ги избрише, ако ние останеме со Бог во срцето. А Бог вели, јас сум љубов. Кој пребива во Бога, пребива во љубовта. Те гледам како ги играте македонските преспанските ора, метричките стапци кои ги дал Бог, кои ве именувал и ве запишал. Како се радувате, како ги славите, славите. Како покажувате што значи да се има верба, што значи да се биде македонец. Зашто е пишано благодата Божја, благодата Божја е дадена на црквите македонски. Татко наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Лебот наш насушен дај ни го и денес, и прости ни ги долговите наши, како што и ние им ги проштеваме на нашите должници. И не не повери во искушение, но избави на лукавиот, зашто Твое е царството и силата и славата во сите векови. Амин. И благодарам, Господе, што си не запишал во Божиот катастер. И ние денеска повикуваме: Исусе Сине Давидов, смилувај ни се. Исусе Сине Давидов, смилувај ни се, зашто е пишано, кој ќе го повика моето име ќе биде спасен. Исусе, потребна ни е Твојата сила, Твојата милост, Твојата љубов. Потребна ни е, зашто ние сме Твои чеда. Македонците се народ запишан од Бог и останете во Божијата љубов. Никој не може да ви го одземе она што јас сум ви го дал, вели Господ, Саваот, нашиот Бог, кој не запишал во светото писмо. Но само ако останете во мојата љубов. Бидете благословени, македонци, да сте живи, здрави, вековеки во Бога. Амин. Бог што составил човек да не разделува. Амин. Ајде, моларо се. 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 Ајде, моларо
вечно кривава. Изплачи се сега мина, изплачи се така сама, на моите ламена. И най-дана се ке сгасне, и лекото ке се шири. Yeah.